Јас сам исто доста млад човек и за мене ова е прв пат од толку блиско, од прву руку да ги виду наши политичари како изгледав и искрено имав малце инспирирано да кажу едну анегдоту за време транзиција кој што ми го има кажувано дедо ми. Што се поврзува доста с њино арогантност, а тоа е дека иде некој директор на некое претпријатие у време кад се распада ЗИК Куманово и проваѓа низ полиња и радници идев околу њега и ги прашува, вика: „Како напредуев овие сливе?“ Радници му викав: „Директоре, ова не су сливе, ова су јабуке.“ Така да, мислам дека денешни функционери се доста плашив од тој што постоив луѓе што истину ги го кажувев у фацу дека они не су експерти за све, дека градоначалник не е некој што знае све и дека што ќе може само с прсти да ова кој да га смени Куманово и нормално има го и покажано дека тој су неспособни да го направи. Првенствено тој ги е стра, друго ги е стра што они сакав да живи во свет у кој што работа народ ќе само седи апатично дома и дека ќе е нем наблюдувач на сви неправде што се дешава у Куманово и у Македонија. За нашу среќу и за њино штету тој не е такој. Ми смо тој да ги покажеме дека њин крај се ближи, дека ми смо тај сенка што кружи у Куманово и што ги плаши Господа, што би кажа другар Принцип. Така да идемо да се факторизирамо и на локално ниво конечно и идемо до конечно победа. Затоа што победа е наша.